Почитувани, за разлика од градоначалникот Коце Трајановски, кој вчера во ресторанот Амигос и во Бутел се шеташе со полициска придружба и со државни автомобили, кои припаѓаат на Министерството за внатрешни работи, денеска поминав прекрасен ден и низ Битпазар тезгите и во чајчилниците во старата Скопска чаршија, каде што граѓаните го изразуваат револтот од тоа што Чаир и оваа страна се заборавени од градоначалникот Коце Трајановски. Срамотно е градоначалник на еден град да се чува со полиција од сопствените граѓани кои што треба да го изберат. Не постои човек кој што денеска не се пожали на ситуацијата и не даде поддршка на проектот што го имам во мојата програма. А тоа е нов Битпазар, затворен, направен по теркот на сите модерни пазари во светот. Покрај тоа, ќе го искористам моето познавање и на мојот тим да преку петтата компонента од ИПАРД ги брендираме скопските земјоделски производи. Онака баш исто како што пишува на тезгите. Скопски јабучар, скопски арпаџик, скопска пиперка. Тоа ќе биде една новина со која што ќе овозможиме подобар пласман на земјоделските производи од Скопје. На крај дозволете тоа да го ветам и на албански. Të dashur bashkëqytetarë, ju e jap fjalën se do të krijojmë një Bit Pazar të ri. Благодарам.